ako se taj nemili čin ikad dogodi, iako me se nakon toga sjete i daju mi negdje neku ulicu, recite im, zamolite ih, da u tu ulicu Miroslava Čire Blađevića stave puno klupa. Nek se mladi fataju, nek se ljubakaju, život mi je dala, a Boga mi je uzela. I veselio sam se i tugovao sam kada mi čuo zadnji sudin zvižduk. A zadnji zvižduk će nam svima doći, onaj gore će ga odsvirati. Kako meni, tako i vama, bit ćete kad dođete ko ja u sudijsku nadoknadu. I kad veliki sudac osvira kraj, bit će pobjednik, bit će gubitnik, ali vaš Čiro vam kaže, nikad ne smijete napustiti teren pognute glave. Budite sretni ako niste solirali, niste zabušavali, niste se valjali po terenu, ako ste imali refleks, izađite ponosni. Лично се зачеа што представа, така 3-2-1 почнуваме. Картите беа распродадени уште откако го најавивме токму преку нашиот медиум. Личноста која што ја наполни големата сала на театарот, актерот, препознатливото име Тарик Филипович токму на јубилејното издание на фестивалот на монодрама во Битола. Секако, оно што е исто така интересно е наградата од публиката, затоа што пред се битолската публика знае да го цени оно што е квалитетно и оно што секако долго време очекува да го погледне. Пред се, добре дојдовте во ритамот на градот на Тера телевизија, како се чувствувате во Битола? Хвала, хвала лепо на гостопримство, на лепим желјама, било ми е дивно. Публика била дивна, добио сам награду коју увек кога сам добио награду публике на било којем фестивалу, уз должно поштовање жирију и свему, та награда ми е највише значила, јер то су луѓе за кои играш представу и дале нема. И очекувавте ли наградата? Па знаете што, тоа ми е исто како кога идете на светско првенство, идете, важно е судјеловати, али ако добиеш, наравно, човек е свестен што има у рукама каку представу, па ако тоа други препознају, јас боље. Така, кога сме веќе кај светските првенства, презентиравте еден лик кој што е добро препознатлив, особено кај оние кои што нели се љубители токму на фудбалот, една легенда, нели Чиро Блажевиќ, доста добро го презентиравте. Што е она што токму ве инспирираше кај него да бидете автор на една монодрама за неговиот живот и дело? Знаете шта, за све оние кои познају лик и дело Чире Блажевиќа, ja uvijek kažem, svačiji život je priča za film, manje ili više zanimljiv, ali Čirin životni put je bio toliko zanimljiv meni da sam ga 10 godina nagovarao da napravimo nešto, jel? Je li to predstava, je li to scenarij za seriju. On je bježao od toga i evo, zadnje 2 godine sam ga uspio slomiti i napravio sam tu predstavu nakon pola godine i jako sam ponosan na nju, moram priznat, jer evo, to je prvi neki moj samostalni rad, baš samostalni, i prva monodrama. Nisam baš glumac koji voli sam biti na sceni, ja sam, ono, interakcija s kolegama i kolegicama je nešto što je u ovom poslu najčarobnije. Ali sam htio nešto napraviti da se nemaš, znate kao ono, vrti vam se u glavi, a nemate se gdje nasloniti. Sam si sat i 20 minuta i evo, taj ispit sam položio, sad idemo dalje. Така, дури французите за него кажа во 99-та година, ако не се лажам, дека во секој случај една исклучителна личност и веројатно нема да се роди некој лик како Чиро Блажевиќ, нели кога токму и Хрватска, ако не се лажам, учествуваше токму на тоа фудбалско првенство? 98. Француска, да. И бевме трети. Да, Хрватска е била треќа, по свему е требала ući у финале, а да суши финале били би први, сигурно. Tako da to Čiro i Zvonimir Boban ne mogu prežaliti i kad god ga pitam za Lilijama Tirama, on opsuje u istom svom Tiram mu mater, tako kaže, moram to tako reći. Ali da, to su neke bolne uspomene i ponos, biti treći na svijetu nije mala stvar, ali opet, znaš da si mogu biti prvi vrlo lako i...
Так, сине мој е препознатлив, т.е. препознатлив е два збора кои што токму... Да, би сине мој. Точно, да. Нек чери моја. И оно што е препознатливо за него е токму онај бел шал кој што го носи постојано, нели кој што и папата го благослови. Благословија, нормално. Така, во секој случај. Како тој реагираше на самата представа, ја погледна ли до сега? Чиро? Да. Па Чиро е гледал прве 4 изведбе. Ја сам направио тоа драматурски, да направимо пред премиеру у Травник, у неговом родном мјесту, па у Зеници, у мом родном мјесту, и након тога пред премиера и премиера у Загребу, у граду у којем обојца живимо. И гледао је прве 4 изведбе и хтио је избацит пола ствари, хтио је да буде тренер који хода по води, који, ето, да буде са ауреолом изнад главе, знате. А кад сам у супруга, дјеца, пријатели најбољи рекао да је то пресавршено, онда је дигао руке. Zagrlio me i rekao mi je, sine, hvala ti što si me za života napravio besmrtnim. Ubavo kaženo. Iako našite gledače pred sebe prepoznavat nili tokmu kako kolega, nili od televizijskite vodi, vije pred sebe ste aktor. I koga sme veke kaj tije serije, vije i vo momentot работите na jedna serija, koja što je dosta slična so nili ona popularnata Alo, Alo. Pa da ga informirame našite gledače za što potočno se работи. Pa da, to je serija Konak od Hilmije se zove, koja je upravo krenula i u Makedoniji na jednom kanalu. Sad ja nisam još upoznat koja kablovska ima koji kanal. Neki ljudi imaju, neki nemaju. Ali ja sam siguran da će na jesen ići na više televizija, tako da jedna serija koja bi siguran sam mogla biti regionalni hit. Radnja se događa u Sarajevu u 41. Njemačke snage ulaze u Sarajevo. Ja sam komadant njemački, komadant grada. Emir Hadži Hafizbegović igra tog Renea, odnosno Hilmiju, i ostalo pogledajte. Одлична екипа. За крај ќе ве замолам дали ќе може вие да се одјавите од самото интервју како наш колега. Драги мои, гледали сте Ритм града. Ова девојка е тоа случајно, тие се нешто питат, али она е плава и она не зна шта би одговорила. Хвала што сте били с нама, будите опет с нама и желим вам угодан Ритм града.